Многу од нашите Каменичани замина во странство и ја побараа својата екзистенција таму. Наша обврска и наша желба е комуникацијата и соработката да ја подигнеме на многу повисоко ниво на она, од она што е денеска. Па така да првиот чекор е отварањето на канцеларијата во која што нашите иселеници ќе имаат достоен партнер каде што од каде што ќе започне соработката, каде што ќе започне и иницијативата за понатамошни активности. Владата на Република Македонија донесе закон за поддршка на странските и домашните инвестиции. Меѓу нив во тој закон има посебен член предвиден и за инвестициите од диаспората кои што добиваат дополнителна поддршка од 10% од она генералната поддршка како инвеститори од диаспората, се со цел да ги измотивираме уште повеќе да дојдат во своите родни места или во својата држава, било каде, да можат да инвестираат.